Со представувањето на Шкода Славија, чешкиот производител двојно изненади. Прво со тоа што не се очекуваше новитетот вака добро да биде среден, бидејќи е наменет за индискиот пазар, а второ со детално информирање за него со оглед на тоа што не е најавен за Европа. Или може би е, ама чесите тоа засега не сакаат да ни го соопштат, оставајќи не да им завидуваме на индиците, бидејќи ваквите седани на овие простори секогаш поминувале солидно. Добро слушнавте, Славија е седан со 4 врати со класичен поклопец на багажникот. Специјално за овој модел е развиена посебна верзија на MQB платформата, прилагодена за тамошните патишта. Според изгледот на предниот дел, многу наликува на новата Фабија, додека складната силуета е доказ дека дизајнерите сериозно си ја завршиле работата. Задниот дел изгледа како поспортска еволуција на Октавија, на која и се доближува и според димензиите. Скоро истото меѓуоскино растојание обезбедува пространа кабина која е модерно уредена. Со оглед на пазарот и конкуренцијата која владее таму, не се штедело ни на опремата, па така Славија е во согласно со она што се добива во Европа, вклучително и безбедносните системи, кои вклучуваат неколку напредни активни технологии и асистенти за помош на возачот. Она што не е европско кај овој модел е цената која за верзијата со трицилиндричниот еднолитерски мотор со 115 коњи стартува од околу 12.000 евра.